Болницата во Гостивар ја засили централната кислородна станица со нова боца која има капацитет од 1000 литри. На овој начин се олеснува работата на медицинарите при третманот на ковид пациентите, со оглед дека досега кислородната терапија се спроведувала со поединечни боци во помали количини. Директорот Јакуп Јакупи вели дека според проценките новата боца ќе ги задоволува потребите за кислород во период од неколку дена. Оваа боца која ја гледате тука пред вас со нивните придружни елементи ни дозволува, значи, поголема количина на кислород да имаме и за да може тоа да се дисперзира централно од газната станица до сите оддели и одделења каде што има потреба од кислород. Боцата е со капацитет од 1000 литра, што значи дека сосема ни ги задоволува потребите одредени за неколку дена, така што целата оваа работа што ја вршевме ежедневно со неколку боци плин, ова веќе, нели, ќе немаме потреба да го направиме и ќе бидеме поснабдени и посигурни со овој капацитет. Во меѓувреме течат и подготовките за поставување на модуларната болница на местото на некогашна дијализа. Предвидено е централен кислород да се обезбеди и во тој објект, кој според најавите би бил готов за околу 2 месеци. Овие денови ќе почне и откопување на канал со кој ќе се поврзат, нели, со цевки и одделението за инфективни болести и платформата, значи, која е таму, како што ја гледавте, се изградува за модуларната болница тука во Гостивар. Според разговорот што го направивме, ние и општината сме готови со нашите обврски, а изведувачите по нивните информации ни соопштија дека околу 2-ри, дека ќе почнат со поставување на бараките. Моментално на инфективно интерно и одделението за неврологија во Гостиварската болница хоспитализирани се 60-тина пациенти со ковид.